Нови проекти за подобар и поздрав живот на гевгеличани им вети на своите сограѓани кандидатот за градоначалник на оваа општина Сашко Поцков на синоќешниот митинг во градот. Тој од говорницата ја образложи програмата за работа доколку ја добие поддршката на граѓаните, но и го повика досегашниот градоначалник Иван Франгов да објасни како се трошеле парите од општинскиот буџет. Изминатите 8 години локалната власт потроши 20 милиони евра, не задолжи за нови 4 милиони евра. 100 пати го прашавме Франгов, кај се парите, господине Франгов, кај се парите на граѓаните? Што сѐ се изгради во Гевгелија со таа огромна сума пари, освен два кружни тека? И замислите, ни еднаш не се одважи да ни одговори. Слушам дека Франгов деновиве на нивната конвенција ме зборел. Продавал магла и ги плашел неговите партиски послушници со имагинарни проблеми. Им велел дека ние од СДСМ ќе сме донеле мигранти во Гевгелија и ќе сме вовеле двојазичност. Абре, Иване, Иване, абе, доста продаваше магла на гевгеличани, туку дај одговори им на луѓето зошто во 21. век немаат канализации. На митингот се обрати Заев, кој рече дека имаат план како ќе се врати животот во општината за Гевгелија да заличи на вистинска порта кон Европа. Почитувани гевгеличани, Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата има визија и план за живот во Гевгелија за сите граѓани. Програмата на СДСМ и на коалицијата се темели на четири столба. Прво, градиме по план, квалитетна инфраструктура за сите. Второ, чиста вода и чист воздух, за да има здравје за сите. Трето, повеќе пари во општините, повеќе пари и можности за граѓаните. Четврто, отворена и услужна општина за сите. Градиме по план, значи дека никогаш повеќе нема да се гради како ќе му текне на градоначалникот или на врхушката на власта. Ќе градиме само по план, во договор со заедницата. Ќе градиме квалитетно и одговорно, без импровизации, без урбанистички хаос, без провизии од градежните проекти во Гевгелија. Второ, ќе работиме за чиста вода и чист воздух. Ништо не е поважно од нашето здравје и здравјето на граѓаните. Дали сме во 21. век, Гевгелија да не може да каже дека има чиста вода за пиење? 8 и пол години Франгов. Вчера СДСМ имаше митинзи и во Богданци и во Дојран.